Предложеното законско решение во основа мора да биде донесено низ инклузивен процес кој што ќе ги опфати сите чинители и ќе им биде дадено на располагање на сите граѓани, бидејќи со воведувањето на дополнителни одговорности кои што се однесуваат на комуникацијата преку интернет, ако остане вака како што е, она што може да се предвиди дека ќе биде последица, ќе биде затворање на можноста за јавна комуникација преку интернет, преку веб-сајтови, форуми и слично, како превентивна мерка од фирмите кои што ќе бидат уплашени од можностите да бидат вовлечени во судски спорови поврзани со навреди и клевети. Доколку процесот ги вклучува сите чинители и е дел од она што граѓаните го имаат на располагање како јавна дебата, има повеќе шанси да се добие квалитетно решение. Во оваа ситуација тоа не е случај.